sido negativa. Vaca de igra se acabó. Половиот контакт во вагината на женската единка се исфрлат голем број на сперматозоиди кои се движат. Некои од нив се упатуваат кон матката или кон јајцеводите. Ако во јајцеводите има зре... Ајде. Професоре, како се користи кондом и што е тоа орална контрацепција? А што ако девојката е лесбека? И што ако ми каже дека не ме сака повеќе? А кој е лекарот за машки? Секојдневните прашања не смеат да бидат забранети. Преземете акција за обезбедување на релевантни одговори. Барајте од Министерот за образование и наука воведување на сеопфатно сексуално образование во училиштата. Подпишете петицијата на hera.org.mk.